Општина Новаци испрати хуманитарна помош за поплавените подрачја во Скопскиот регион, кои беа зафатени од невиденото невреме викендов. Како што информираат од локалната самоуправа, на вонредна седница на Советот на Општина Новаци беше одлучено да се испрати помош во вода и средства за хигиена во вредност од 200.000 денари. Освен оваа донација, во неколку населени места во Општина Новаци отворени се пунктови за донации, каде сите хумани граѓани може да донираат и да ја покажат на дело својата хуманост и солидарност. Ова е донација од Општина Новаци, а исто така и од жителите на Општина Новаци, бидејќи нашите жители знаат што значи ваквите поплави. Ние го претрпевме тоа, не дај Боже повеќе да се повтори. Со одлука на Совет на општината донесовме една донација од 200.000 денари, кој е во роба, а кој е во готовина. Одзивот и масовноста на нашите граѓани е многу голема. Имаме отворено повеќе пунктови во населените места и во другите села, каде што се збираат вакви и производи, за хемиски производи за чистење, а исто така и најповеќе акцент имаме дадено на собирање на вода. Кон собирање на хуманитарна помош за поплавените подрачја во Скопско се приклучи Унијата на млади сили на ВМРО-ДПМНЕ од Новаци. Унијата на млади сили на ВМРО-ДПМНЕ при Општинскиот комитет во Новаци организираше хуманитарна акција на која што беа доделени, односно граѓаните донесоа вода, хемиски средства за најпогодените во Скопскиот регион. Освен пунктовите за донации кои се поставени во неколку населени места во Општина Новаци, граѓаните може да донираат и парични средства преку телефонскиот број за донации 143400 од сите мобилни оператори.